Соединетите држави охрабруваат продолжување на диалогот на релација Скопје-Софија. Ова е одговорот кој американскиот State Department го дале за гласот на Америка на прашањето дали Бугарија со блокадата на земјава ги загрозила интересите на САД во регионот. Во одговорот каде дополнително се бара и почитување на преспанскиот договор со Грција, се додави дека Соединетите држави ќе продолжат со поддршката на евроатлантските аспирации на земјава. Охрабруваме продолжување на диалогот меѓу Македонија и Бугарија, кој е вкоренет во заедничката заложба за еднината на Македонија како полноправна членка во Европската унија, велат од State Department-от. Ваквата позиција на САД доаѓа во време кога ВМРО-ДПМН и вреди најавуваат дека ќе ги почекаат изборите во Бугарија во јуни, а потоа ќе отворат диалог со новата влада во Софија за да се најде начин да продолжат евроинтеграциите на земјава. Во меѓувреме премиерот на техничката влада во Бугарија Димитар Главчев и денес купати порака дека Македонија мора да ги почитува договорите. Многукратно и през годините и напоследок сме заявявали че ние сме за европейската перспектива пред тях, само че те треба да изврват пътя, ако имат такова желание, разбира се, да станат членове на Евросъюза, но това минава през спазване на всички договори. Няма в никакъв случай ние да сме пречка за Република Северна Македония да се присъедини към Европейския съюз. Пак повтарям, при условието, че спазват всички договорки от 22 година до сега. Бугарија идниот месец оди на европски и шести поред предвремени избори во изминатите 3 години. Ваквиот тек на настаните доаѓа откако пропадна владата на ГЕРБ и продолжуваме со промената, а веднаш потоа беше избрана техничка влада.